Просечната цена на становите во Струмица од метар квадратен за 2016 година изнесувала вкупно 29.968 денари. Според Славче Трпески, директор на Агенцијата за катастар на недвижности, овие цени кои се однесуваат на купопродажба на станови покажуваат мали износи. Според него, една од мерките кои треба да се постигнат преку регистарот на цени е граѓаните, преку бизнис заедницата, при купопродажба на станови да ги наведуваат вистинските цени во договорите. Една од мерките, една од резултатите кои што треба да се постигне преку регистарот на цени, исто така и преку масовната проценка е да граѓаните, бизнис заедницата, при купопродажба на станови, при купопродажба на недвижности, да ги покажуваат вистинските цени, а исто така ова многу битно и од аспект на општината, бидејќи општината пак е должна согласно законите за даноци на имот и да ги оданочува по пазарните цени, така да покрај транспарентноста, многу е битно и граѓаните вистинските цени да ги наведуваат во самите договори. Како што истакна Трпески, во однос на закупите, просечната цена на закупнина за 2016 година во Струмица изнесува 77 денари, а за закуп на деловен простор 259 денари. Според регистарот на Агенцијата за катастар на недвижности, највисоката продажба што се случила во Струмица изнесува преку 148 милиони и 500 илјади денари, а се работи за продажба на деловен простор со површина од 4613 метри квадратни, додека пак најниската изнесува 1000 денари и се работи за продажба на нива од 690 метри квадратни. Буквално вакви податоци имаме за сите градови од Републиката и сите граѓани кои што се заинтересирани може да ги прочитаат. Пред се, ова се убави податоци за доколку некој сака да купи стан, доколку некој сака да продаде стан, сака да купи нива, сака да продаде нива, сака да купи деловен простор, да продаде деловен простор, да пристапи на веб страната на катастерот и да види во тоа подрачје каде што сака да го направи тоа, како се движат цените. Регистарот на цени на Агенцијата за катастар на недвижности овозможува голема транспарентност на пазарот на недвижности.